Благодарам. Почитуван председателе, почитуван премиер, министри, пратеници, ќе искористам мојата деловничка можност и ќе поставам две прашања до премиерот Христијан Мицковски. Премиере Мицковски, граѓаните на Скопје, но и многу други македонски градови дишат загаден воздух. Присуството на PM10 частичките се двојно, а некои денови тројно зголемени. Високи концентрации на PM10 частички се регистрирани во други градови: Битола, Кичево, Кавадарци, Куманово, Охрид, Гостивар. По бројот на жители тоа е повеќе од половина Македонија. Воздухот е означен како нездрав, што представува сериозна закана за здравјето на граѓаните. Кога бевте во опозиција, ветувавте над 1 милиарда евра инвестиции за заштита на животната средина и ветувавте намалување на загадувањето до 50%. Како власт нема ништо од тоа. Не само што нема 1 милиарда евра за борба против загадувањето, туку и парите кои што се предвидени за тоа во буџетот ги намалувате. Или поставки, парите за заштита на животната средина ги намаливте за цели 25%, парите за квалитет на воздух ги намаливте за 51%, парите за развој на енергетика се намалени за 41%, парите за гасификација речиси се преполовени, додека за енергетска трансформација која е неопходна за намалување на загадувањето не е ништо предвидено. Со намалување на буџетот за клучни области за борба против загадувањето, како животната средина, енергетиката и квалитетот на воздухот, се испраќа јасна порака дека немате сериозна намера нешто да превземете. Граѓаните се оставени сами на себе. Но затоа во буџетот има предвидено повеќе пари за мебел, за возила, за стоки и услуги. Пред една недела вие, премиере, тврдевте дека когенеративната централа е решение за енергетската и еколошката криза, но каде се предвидени тие пари во буџетот? Нема ниту денар. Нема средства, нема план, нема стратегија за намалување на загадувањето. Депонијата Дрисла, која е главен извор на загадување за цело Скопје, останува заборавена. Нема средства за нејзино подобрување, ниту за воспоставување модерен систем за управување со отпадот. Наместо тоа, секојдневно гледаме неорганизираност, негрижа и неспособност. Ова е алармантно. Наместо да се превземат конкретни мерки за спас на животната средина, гледаме неактивност, а тоа го плаќаме сите со нашето здравје. Дополнително, во рамки на Собранието и Комисијата за финансирање и буџет, до сега не е прифатен ниту еден амандман на СДСМ, ниту еден, меѓу кои што беа одбиени амандманите за обезбедување повеќе средства за борба против загадувањето. Кога бевме власт, СДСМ имаше план за чист воздух, кој што е прв стратешки документ на некоја влада досега во борбата со аерозагадувањето, исто така посочен во извештајот на Европската комисија. И реализацијата на тој план ги даде првичните ефекти, кои се јасни и конкретни, секако дека не е доволно, бидејќи борбата против загадувањето е навистина долготраен и макотрпен процес. Со планот се обезбеди годишно намалување на штетните честички PM2,5 во воздухот за минус 564 килограми и намалување на честичките PM10 на минус 735 килограми. Во мандатот на СДСМ се преземаа серија на мерки, почнувајќи од стратешки инвестиции во гасификацијата, проектите за еколошки јавен транспорт, па се до конкретни мерки за финансирање на замена на нееколошки системи во домаќинството, јавните установи, градинки, училишта. Во град Скопје се набавија нови 33 еколошки автобуси на газ, се направија 300.000 метри квадратни со ново зеленило и се засадија над 20.000 нови дрвја и садници. Во средните и основните училишта се поставија енергетски фасади и прочистувачи на воздух, заменети беа котлите за грејење на државните згради и во училиштата. Ги нафрлам сите овие мерки затоа што секоја од нив вметната е во план кој што придонесува за одредено намалување на просекот на концентрација на штетни честички во воздухот. И тие мерки требаше да се засилат и да се унапредат. За жал и на штета на народот, власта не прави ништо за тоа, односно го прекинува тој процес. Политиките на една власт се гледаат во буџетот, а во буџетот 2025 пари за борба против загадувањето нема.
Во вашата програма, платформа 1198, стои: приоритетни програмски определби на владата предводена од ВМРО-ДПМН во областа на заштитата на животната средина ќе бидат план за обезбедување на чист воздух за сите. Ја нема сега милијардата која што ја најавивте за борба против загадувањето, ниту пак има мерки за намалување на загадувањето за 50%. Моето конкретно прашање е: каде е заборавен планот за чист воздух? Моето второ прашање е поврзано со првото. На загадениот воздух во главниот град многу влијае и катастрофалната состојба со јавниот превоз, кој што е буквално колабиран во Скопје. Овој проблем е акутен и сериозно го загрозува здравјето на граѓаните. Пред 3 години, заедно со градоначалничката, која што ја промовиравте за најдобра менаџерка, ветувавте модерно Скопје, нови 250 автобуси, бесплатен превоз. А денес резултатот на сите тие ветувања е јавен превоз во Скопје во катастрофална состојба, најлош во Европа. Дури прашање е дали може да се каже дека има јавен превоз во главниот град. Нешто нема нови автобуси, гориво нема ниту за тие што ги има, а заедно со градоначалничката ја баравте до вербата. По кавгата со неа цели 3 години, ВМРО-ДПМН го блокираше градот Скопје и се изживува со скопјани. Откако Коце Трајановски го направи историски најлошиот потек со набавка на кинеските автобуси, кои што се распаѓаат по улиците, сега имаме локална власт на ВМРО-ДПМН која е решена по секоја цена да го уништи предпријатието на кое што му фалат најмалку 100 автобуси за да функционира нормално. Оваа ситуација секојдневно ги погодува граѓаните на Скопје, кои што се соочуваат со проблеми поради нередовност, доцнење на редовните автобуси. Во март 2020 година најавивте дека сте во преговори со светски компании за набавка на нови 100 електрични автобуси во Скопје. Еве ја вашата изјава. Изминатиот период сериозно работевме на контакти, разговори и преговори со неколку светски компании кои што произведуваат електрични автобуси, кои беа дел од изборната програма и ветување на градоначалничката Данела Арсовска. Со набавка на нови минимум 100 парчиња на електрични автобуси ќе допринесеме за намалување на загадувањето на воздухот и за таа цел изминатиот период остваривме комуникација со многу производители. Поминаа 2,5 години, нови 100 автобуси во Скопје нема, не го исполнивте ветувањето за инвестиции и модернизација на јавниот превоз. Одговорност имаат и советниците на ВМРО-ДПМН, кои што намерно не гласаат за набавката на нови автобуси во Советот, но и кај владата затоа што не превзема никакви мерки. Над 25 пати советничката група на ВМРО-ДПМН во Советот на град Скопје одбива да изгласа набавка на нови автобуси. Сега најавувате нови 250 автобуси. Па зошто досега не купивте? Зошто не им дозволивте на советниците во градот Скопје да изгласаат одлука за набавка на автобуси? 6 екоавтобуси, донација од Европската унија, пред некој ден пристигнаа во ЈСП. Претходната локална власт во Скопје 33 нови еколошки автобуси набави. Вие, како локална и централна власт, не може да набавите ниту еден автобус. Велите нови автобуси, а немате предвидено во буџетот пари за нови автобуси. Моето прашање е: каде се новите автобуси во буџетот на Република Северна Македонија, господине премиер? Ви благодарам. Ви благодарам.